Скопје ми е влезено во срцата, ме подсетува на детството. Овде ми е најубаво. Вака Дино Мерлин вчера вечер ја поздрави многобројната публика. Скопскиот плоштад претесен за регионалната звезда. Над 60.000 посетители од целиот Балкан и пошироко и покрај минусните температури одлучија да ја дочекаат новата 2020 година во нашата метропола. Од семафорите на рекорд, добината немаше место каде да се фрли игла. Целиот плоштад Македонија беше преплавен од народ. Прашавме дел од присутните како се поминуваат. Прекрасно е. Прекрасно, прекрасно. Дали ви се допаѓа програмата? Супер е. Одлично. Супер, прекрасно. Допада се, прелеп е, екстра, Скопје е леп град. Дошли смо и Срби. Не, супер, супер. Баш е лепо што е гужва. Сценските ласери дополнително ја подигнаа празничната атмосфера неколку скалила погоре. Бендот Суперхикс како предгрупа одлично ја подгреа атмосферата, а веќе по 23 часот во еден глас и лјадници грла ги пееа хитовите на Мерлин. Меѓу овој незапаметен метеш од народ кој уживаше во новогодишниот спектакл, новата година ја дочека и таткото на градот Скопје, Петре Шилегов. Тој неа сокри радоста и објави фотографии на својот Facebook профил од синокешната атмосфера. Здравје, љубов, среќа. 2020-та да биде поубава од претходната. Ова се скромните желби на граѓаните. Успех и среќа и здравје пред се. Ништо не очекувам, ништо, ништо. Уште поголемо разочарување. Па да биде подобро од 2019. Па да биде поуспешна. Првин здравје највек, најдобро, па после економски малце повеќе да појачаме и да влеземе во Европска унија. Повеќе здравје, среќа, љубов и повеќе пари. Па да буде мало бољи стандарди, така да се луѓе више друже, путују. Спектакуларниот неколку минутен огномет кој предизвика возбуда, задоволство и радост на лицата го значи стартот на новата година. И официјално влеговме во 2020 година. На прагот сме на ново 365-дневно патување на Земјата околу Сонцето. Да ја пречекаме оваа нова декада со убава мисла. Убавината на овие празници е во споделувањето на среќата во било каква форма. Во најмала рака направете го тоа со убава мисла, бидејќи среќата е единствената работа која што може да, која што се множи додека се дели. Среќна нова година од тимот на Алфа Телевизија. Со ова се затвора и зимската монтажна населба, наречена Винтерленд, која беше отворена на почетокот на овој месец.